Почитуван господине министер Бачварски, почитуван господине генерален директор Батак, почитуван директор на Агенцијата на туризм, дами и господа, драги пријатели. Сумирајќи ја оваа тешка година и покрај состојбата поврзана со пандемијата, со задоволство сакам да го забележам значителното зајакнување на билатералните односи. Украина и Северна Македонија имаат заеднички стратешки приоритети: членството во НАТО и во Европската Унија, имаат заеднички европски вредности, активна и успешна соработка во рамките на меѓународните организации, се поддржуваат едни со други. Исто така многу не радува позитивниот нагорен тренд на економската соработка. Минатата година забележавме двојно зголемување на трговската размена. Оваа година и покрај тешката состојба со COVID-19, за 9 месеци веќе имаме повисока трговска размена во споредба со целата мината година. Оваа година е интензивирана и соработка меѓу претставниците на туристичкиот сектор. Низа на украински туристички компании неодамна ги посетија Маврово, Попова Шапка и Охрид. Во моментов се разгледува прашање за организирање на посета на македонските компании во Украина. Круна на оваа успешна година за билатералните односи е воведување на првиот во историјата на нашите односи директен лет на релација Киев–Скопје–Киев, со кој ќе се овозможи зголемување на деловните врски меѓу нашите држави, ќе се зголеми туризмот во двете земји, македонските граѓани ќе имаат можност да се запознаат со богатата култура на Украина и украинците ќе можат подобро да се запознаат со пријателската Република Северна Македонија. Со првиот лет пристигнаа и туристички оператори од Украина. Имаме безвизен режим меѓу земјите. Минатата година беше потпишан релевантен договор на трајна основа. Сето ова значително придонесува за продлабочување на пријателските билатерални односи. И благодариме на украинската авиакомпанија Виндроуз за оваа можност, која во тешката состојба со пандемијата ризикува и не придвижува сите напред. Исто така му се на раководството на меѓународниот аеродром во Скопје за одличната организација. Честитки до сите нас за овој исклучително важен настан.